Добар ден и ви благодарам што сте со нас. Хемиска кастрација за педофилите. Мерката што се користи во најголемиот број развиени земји каде што преку вбризгување инекција се намалува нагонот на педофилите, низ Европа наидува на поделени мислења. Дебатираат заштитниците на човековите права и родителите чии деца стануваат невини жртви со трауми што бараат долгогодишно лекување. По воведувањето на регистар на педофили, владата наскоро излези со предлог мерка слична на она од земјите на Унијата. Построги казни и хемиска кастрација за педофилите и во Македонија. Изготвени се нацрт измени на Законот за кривична постапка, кои предвидуваат казните за полов напад и сексуални злоупотреби на малолетници под 14 години, да се зголемат од минимум 15 до максимум 20 години, дознава Канал 5. Како дел од казната, паралелно се разгледуваат опции и за антитестостеронски третман, познат уште како хемиска кастрација. Овој третман не предвидува никакви хирушки интервенции, туку преку инекција се намалува или елиминира сексуалниот нагон на педофилот. Се предлагаат повеќе алтернативи. Според информациите на Канал 5, преку јавна расправа со експерти, ќе се утврдуваат предлог решенијата, како и на кој начин да се применува антитестостеронскиот третман. Во некои земји е задолжителен за сексуалните престапници, некаде на доброволна база. Од Министерството за труд и социјала за Канал 5 потврдија дека изминатиот период ја анализирале оваа проблематика и врз основа на тие наоди изготвиле предлог за зголемување на казните и евентуално воведување на антитестостеронски третман. Повеќе информации најавија за следната недела, која треба да се одржи јавната расправа. Од првата детска амбасада Мегјаши, која подолго време предлага поведување на хемиска кастрација, велат дека тоа е необходно и за доброто и на децата, но и на сексуалните престапници. Оно што нас не уверува дека хемиската кастрација треба да се воведе како медикаментна терапија е дека додека ја излежува казната затвор педофилот, сексуалниот злоставувач, со него нема сигурен третман и тој кога е на слобода во 70-80% го повторува делото, а нашата заложба е ако се воведе хемиската кастрација, медикаментна терапија на секои 3 месеци каде што ќе се јавува педофилот, односно сексуалниот злоставувач, на тој начин се помага да не се повтори ова дело и притоа на педофилот да не го повтори делото за да не оди со доживотна казна затвор. На тој начин Македонија ќе биде дел од земјите како што е Чешка, Данска, Јужна Кореја, Молдавија, Русија, кои на не само на репресивен начин ќе се соочат со решавање на ова социопатолошка појава, туку ќе имаат и превентивен карактер. И на детето да му се помогне, а притоа и на педофилот. Мегјаши се залага за тоа, минимум казната затвор за педофилите да се зголеми на 15 години, но и да се воведе носење на електронски алки, за да може полицијата во секој момент да знае каде се движи педофилот. Медикаментната терапија, така наречена хемиска кастрација, со ограничен пристап на централниот регистар и носење на електронски алки и поголеми активности во основното образование, во предучилишното и во средното за самозаштита и превенција на децата, да не бидат жртви како да се заштитат, може навистина да вроди плод во Република Македонија. Змијанат се залага за доброволна хемиска кастрација, но и доколку сексуалниот престапник одбие или го повтори делото, според него другата опција е доживотен затвор или целосна изолација.